Проектот точно го организираме ние како клуб, женскиот фудбалски клуб Тиверија, заедно со фудбалскиот клуб од Беласица. Проектот е под организација на ФАРЕ мрежата, таа интернационална мрежа која всушност има за задача да ги отстрани нееднаквостите во фудбалот. Односно се бори против дискриминација, нееднаквост, расизам и такви работи кои не смее да ги има во фудбалот. Денеска го искористивме моментот да го сето тоа презентираме преку нашиот проект „Дај девојките играат фудбал“, кој го презентираме веќе 3 години. Проектот е поддржан од Општина Струмица и од Фудбалска федерација на Македонија. Во проектот учествуваат над 60 деца, значи девојчиња и машки во моментот, на возраст од 6 до 12 години. Она што сакам да ве прашам, колку има интерес кај младите девојчиња, забележувам дека овде има навистина мали дечиња, колку веќе се отфрла таа стигма дека фудбалот е само машки спорт? Па можам да кажам дека заинтересираноста е навистина се поголема. Тоа го покажува и тоа што имаме најмногу регистрирани девојчиња од цела Македонија токму во Струмица. Исто така секојдневно пристигаат нови девојчиња, дури и нашето најмладо девојче овде е 2010 година, што покажува дека од рани нозе тие се интересираат да го играат спортот кој веќе не се смета само за машки спорт.